40 кревети наполни короната во Штип до денес и потврди дека го задржува опасното темпо. Од нив, 29 имаат нужна потреба од кислородна поддршка, што ја отсликува и сериозната фаза на нивното лекување. Секојдневно се зголемува процентот на пациенти кои имаат нужна потреба од кислородна поддршка. Во моментов, 72 проценти од ковид хоспитализираните се на кислород. Информираат од клиничката болница. Пациентот од Штип на возраст од 79 години е последната жртва на ковид инфекцијата во модуларната болница. Во континуитет се зголемува и бројот на амбулантски прегледи и заклучно со вчера нивниот број изнесува 64. Нагол пораст на позитивни корона пациенти се регистрирани и во останатите општини од регионот. Сега на крај на август почнува нагло да имаме позитивни случаи, имаме неколку и пациенти кои што имаат и потешка клиничка слика, во главном се со средна и безсимптоматски, меѓутоа си ги тестираме заради контакт со болни. Иначе, овај, имаме неколку случаи, два-тројца кои што се во клиничка болница во Штип и се сега, за сега во добра општа состојба. Во моментов 509 жители од регионот се со позитивен тест на ковид-19 и се заведени како активни случаи.